Почитувана македонска јавност, оваа пресконференција ја свикувам во име на парламентарната група, односно пратеничката група на Левица во Собранието на Република Македонија, а со цел да ја обзнаниме нашата намера за поднесување на интерпелација против Антонио Милошевски, пратеник во Собранието на Република Македонија и потпретседател на истото. Причината поради која ќе ја поднесеме оваа интерпелација е учеството на Антонио Милошевски како потпретседател на Собранието во така наречениот самит за Кина, кој што се одржа во Тајпеј, град во тајванската провинција на Народна Република Кина. Учество кое што може да се карактеризира како, и ние го цениме како крајно неумесно и дипломатски несмасно, а во крајна линија учество и акт на потпретседателот на Собранието на Република Македонија Антонио Милошевски, што може и дополнително да ја загрози меѓународната позиција на Република Македонија. Самото учество на овој самит, односно во самото учество на пратеници од Македонското собрание во оваа така наречена интерпарламентарна група за Кина, е несоодветно и е надвор од рамките за политика на една Кина. А тоа е политика која е официјална позиција на Република Македонија, произлезена токму од одлуките на ова собрание, кои се важечки одлуки на Собранието на Република Македонија. Активностите, да потсетиме за јавноста, активностите на оваа алијанса, така наречена Алијанса за Кина, не се никакви активности во насока на некаква си билатерална економска или слична соработка. Напротив, активностите на оваа алијанса се алатка во туѓите интереси, алатка во рацете на трети држави, со што се прави провокација на Народна Република Кина, со тоа што се поддржуваат сепаратистичките и сецесионистичките движења во Тајпеј. За крај, би сакале да нагласиме дека токму поради едни вакви слични активности, не во едно далечно минато, токму влада предводена од ДПМНЕ, со вакви непријателски активности, беспотребни и беспредметни кон Народна Република Кина, доведе да во 2001 година се загрози не само безбедноста на Република Македонија, туку се доведе во прашање и опстанокот на нејзината држава. Од тука, интерпелацијата ќе биде поднесена до собрание, деновиве ќе биде поднесена до Собранието на Република Македонија, со што очекуваме сите пратеници да ја поддржат и да се одземе мандатот на Антонио Милошевски како потпретседател на Собранието на Република Македонија. Благодарам.